Добро утро и од мене. Вторник е редовен термин за женските теми. А моја денешна гостинка е Весна Матовска, програмска координаторка во ХЕРА. Денеска е меѓународен ден на безбеден абортус, тема која што многу срамежливо, за која што многу срамежливо се говори во медиумите, а сепак има луѓе кои што има жени, луѓе кои што се заинтересирани нели за оваа тема. Вие овој ден ХЕРА, која што прилично сте активни во борбата за слобода на избор и во современите начини на кои што се изведува овој безбеден абортус, утре организирате и конференција. Така, значи денеска е меѓународен ден за одбележување на безбеден абортус. Како организација сме за тоа дека жената треба да има избор и меѓу другото безбедниот абортус е едно од здравствените и репродуктивни права кои што секоја жена треба да го ужива. Со промените кои што се направени во 2019 во Законот за прекинување на бременоста, за прв пат е воведена можноста да жените кај нас може да направат медикаментозен абортус. Тој со лекови или апчиња што го тоа е народски, абортусот така, кој што се прави со помош на лекови и од минатата година како можност им се дава на жените да може да ја направат и во нашата земја. Во овој период, во овој момент се спроведува како пилотирање на Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство. Истиот се прави значи во моментот само во Скопје и токму затоа, меѓу другото, на овој ден апелираме како организација, меѓутоа и како членка на платформата за родова еднаквост, да медикаментозниот абортус стане достапен и во другите делови од земјата. Зошто не е достапен во другите делови? Се уште кај нас во земјата не се регистрирани лековите за медикаментозен абортус и како што кажав, со посредство и со работка на Универзитетската клиника преку превентивна програма на Министерството за здравство, за прв пат се пилотира на Универзитетската клиника. Се чека, значи, да бидат тие и официално регистрирани? Токму така, значи, официално се чека и лековите да бидат регистрирани. Едно од барањата кои што го упатуваме, за да оваа метода стане подостапна за сите жени во земјава, вклучително и жените кои што се наоѓаат и во рурални средини, жените кои што се наоѓаат и подалеку од болници каде што има гинеколошки оделенија, да може истата таа да ја направат. Истото тоа, значи, на таков начин ќе го олесни правото на жената за правење на медикаментозен абортус, односно за правење за прекинување на бременост, при што апелираме и зборуваме дека безбедниот абортус е здравствена услуга и истата таа треба да биде обезбедена за сите на еднаква основа, значи како што е обезбедена во Универзитетската клиника за жените од Скопје. Да, да кажем и тоа не е за сите жени во светот тоа така. Еве пред месец дена од прилика бевме сведоци како државата Тексас во Соединетите Држави сосема практично го забрани било кој вид на прекинување на бременоста. Има држави кои што се уште жените се борат за ова право, е како на пример Полска, но каква е ситуацијата еве на пример во другите европски држави? Значи како што напоменавте, Тексас донесе пред неколку дена најригорозен закон, значи се дозволува абортус само во период до 6-та недела, што апсолутно значи дека жените до 6-та недела и многу тешко ќе дознаат дека се бремени, а не па да направат абортус. На некој начин тоа значи ограничување на тоа право. Во многу земји каде што десничарските политички партии се на сила, репродуктивното право за слобода на жената и прекинување на бременоста поради причини кои за неа се секогаш нели значајни и не може понатаму да гледа дете. Оневозможуваат кои да се причините се валидни за секоја жена, значи прекинувањето на бременоста дефинитивно значи безбедност, односно значи здравствена услуга која што треба да биде безбедна. И токму затоа во многу земји од светот 28 септември се одбележува како меѓународен ден за декриминализација на абортусот и право до безбеден абортус. Инаку многу значено да напоменам кога зборуваме за безбеден абортус што тоа значи. Да, тоа ќе ве прашам, се разбира што како тоа изгледа за разлика од оној претходниот вид на абортус каде што е потребна хирушка интервенција. Да, медикаментозниот е најбезбеден абортус, 80% од абортусите кои што се прават во Европа се во моментот се спроведуваат на ваков начин.
Најбезбедна е затоа што самата интервенција и во услови на пандемија овозможува да жените безбедно ја добијат услугата со само едно одење во клиниката во прв момент, каде што добиваат одредена терапија и потоа истото тоа по одредена шема треба да го направат во собствениот дом. Така да и самото одење на клиника и изложувањето на ковид во ситуацијата на пандемијата е намалено. Дополнително самото тоа што абортусот се спроведува со употреба на медикаменти, значи дека нема наблегување на одредени инструменти во ситуацијата кога истата таа се спроведува и правење на дополнителни можности за внес на некаков тип на инфекција доколку нели тоа се спроведува во несоодветни услови. Значи безбедноста значи дека самата метода. Дали наистина се уште има вакви што велите вие несоодветни услови? За среќа. Ќе одам понатаму па ќе речам и нелегални. Така, значи за среќа во нашата земја абортусот е безбеден и легален. Тоа значи дека се спроведува во безбедни услови затоа што се спроведува само на клиниките, во услови кои што значат обезбедување на стандарди, значи го спроведуваат обучени професионални доктори, односно гинеколози во нашата ситуација, во други земји значи може да биде и поинако. Меѓутоа во нашата земја абортусот е безбеден, а легален, значи дека истиот тој може и законски да се спроведува, не е криминализиран. Оние кои што истото тоа го прават, не подлежат под санкции дека прават нешто нелегално, затоа што самата држава дозволува во ситуација до 22-та недела согласно нашиот закон да истиот може да се практикува. Зошто сега на пример оваа програма е само како што рековте на гинеколошката болница, а дали веќе имате некои податоци односно резултати од оваа пилот програма што ја кажувате? Жените кога ќе дојдат на универзитетската клиника имаат можност да одберат дали сакаат да направат медикаменто за абортус или сакаат да направат хирушки. Најголем дел од жените го избираат овој. И кај нас и во светот е тоа така. Со тоа што пилот студијата сега во периодов од оно што се спроведува укажува на тоа дека повеќе од 90% од жените се задоволни од оваа метода и секако истата за нив представува безбедна услуга која што овозможила право на избор дали истата нели бременост ќе се продолжи или ќе биде прекината. Значи, безбедна услуга која што од жените е преферирана затоа што е поинтимна, станува збор за метода која што обезбедува поголема приватност на жената, придоаѓање во самата клиника добива советување што тоа значи, како истата услуга се спроведува, добива поддршка во текот на целиот период кој што може индивидуално да трае од 7 до 10 дена или 2 недели. Иследување и консултација со докторите добива постојано во целиот овој период и после првото давање на таблетката во самата клиника, жената си оди дома, се продолжува со своето функционирање како и претходно, само што во периодот на спроведување на оваа метода, како што кажав, добива дополнителна поддршка телефонски од самите доктори и сестри кои што работат на универзитетската клиника. Значи, е метода која што и кај нас жените повеќе ја сака, затоа што е, како што кажав, и попријатна за нив и попривадна. Меѓутоа и во светот е истата таа приказна, дека е метода која што не ги дополнително подвргнува жените на ситуации во кои што би било загрозено нивното здравје, па и во услови на пандемија, дополнително одење на клиника. А што мислите, дали ќе се зголемува бројот на ваков вид на безбеден абортус и прекинување на бременоста за сметка на она класична метода со хирушка интервенција? Какви се искуствата во светот? Секогаш кога има ситуација да жените направат избор, го бираат медикаментозниот абортус. Постојат земји во светот во кои што хирушкиот е дури за одредени доктори метод кој што и не се практикува, па и потешко може да најдете доктор кој истото тоа ќе го направи. Значи, станува збор за метода која што е популярна и помеѓу жените, меѓутоа и помеѓу самите доктори. Така што верувам дека на ваков начин слободата на избор на жената и репродуктивното право ќе бидат загарантирани доколку имаме можност да жената избере што е она што е побезбедно за нејзи, што е подобро за нејзиното здравје и за нејзината благосостојба. Добро, кажавме на почетокот ќе направите утре на конференција во Младинскиот културен центар. Што е темата? Дали тоа ќе објаснувате или за што ќе заговори? Така, значи утре има организирано во период од 17:30
30 часот, дискусија за медикаментозниот абортус, ќе зборуваме за светските трендови, за искуството кое што во моментот го имаме во нашата земја. Дополнително ќе имаме со нас, освен ние како организација која што се залагаме за правото на жената и обезбедување на оваа метода и во другите болници во земјава, меѓутоа и на ниво на здравствени установи, на пример на здравствена заштита. Ќе зборуваме со гинеколог доктор Ана Данева, дополнително со социјална работничка Нада Тофоска, по однос на искуствата во моментот кој што ги имаат жените, по однос на предизвиците со кои што може би некој од нив се справиле. Да, и потребно ќе дискутираме... е да се објаснува на луѓето, бидејќи се работи сепак за една нова метода. Значи, станува збор за нова метода и утре ќе биде можност да продискутираме за тоа како истата се спроведува, кои се добрите страни, кои се предизвиците кои што во периодов може би се јавили, како истите би се надминале за оваа метода да биде нели по-достапна и по-безбедна за жените во иднина. Би сакале да ги слушнеме искуствата кои што ги имаат и докторите, меѓутоа и самите искуства кои што ќе ги сподели Нада Тофоска како социјален работник, а ги имаат жените кои што досега правеле абортус во нашата клиника. Сашо, се извинувам што упаѓам од страна. Може би не слушнав, бидејќи меѓу другото следам и други работи. Каква ќе биде евентуалното покривање од страна на Фондот за здравство доколку овие методи се покажат како ефикасни и потоа и во поголема обсек употребуваат? Јас би кажала дека за жал кај нас нема можност за покривање на медикаментозен абортус или било која форма на абортус од страна на Фондот за здравствено осигурување. Инаку тоа е нешто кое што во други земји може би и кај нас би било добро да се обезбеди за одредена ранлива категорија на граѓанки кои што тоа не може да си го дозволат. Така што водите ги на таа тема разговори. Дискутирале понатаму, значи сега во моментот сакаме да ја направиме оваа метода подостапна за жените, кои што би можеле да одберат и истото тоа да го направат на свој товар. Се извинувам да прашам едно игнорантско прашање, колку чини всушност методата? Самата метода, значи во моментот се спроведува на универзитетската клиника, така да тие шифрарници и цени се нешто кое што го има самата клиника. Јас како колку не знаете колку би била цена. Е сума која што е поевтина од колку самиот хирушки аборт. Меѓутоа цените колку се знаете дека е информација која што не е лесно достапна во моментот. Добро ви благодарам, тоа беше Весна Матоевска од Хера. Говоревме за овој нов вид кај нас, барем нов вид на прекинување на бременоста со лекови. Ви благодарам за поканата.